Кировски, Ангелов десно за Шарковски. Ангелов бара простор за център шут, тамо Шарковски доаѓа до топката, одлично се ослободи од Димов и пласира по земја покрај десната статива на Вујанац. Одлично ја испрати ситуација Шарковски. Ангелов центрираше во 16-етникот, таа топка се одби, не баш најдобра интервенција на Димов. Ја украде таа топка Шарковски од 5-6 метри од косо покрај Вујанац.